Добре дојдовте назад во утринската програма на Телма. Убаво рекоа моите колеги Ивана и Марко дека годините се само бројка, но 9 декември е секако меѓународен ден за борба против корупцијата. И по тој повод утрово да си кажеме со Владимир Георгиев, член на Државната комисија за спречување корупција. Господине Георгиев, добре дојдовте во студиото на Телма. Здраво ве, добро утро. Непосреден повод за вашето гостување е меѓународниот ден за борба против корупцијата, како што рековме, 9 декември, но секако имаме повеќе од една причина да ве поканиме, бидејќи за жал живееме во една од најкорумпираните земји во Европа. Па да, ако га гледаме, да речеме листата на Transparency International, точно е тоа. Тоа е издадена минатата година 2020 во очекување на овогодишната. Сепак се наоѓаме на 111-то место. Она што е позначајно е бројот на бодови што се освојуваат. Ние сме освоиле 35, а замислите со бројот 100 е чиста земја од корупција, а нула е нели исклучително корумпирана. Значи ние не сме некаде нити во третата третина на земји по корумпирано согласно оваа листа. Нов Зеланд и Данска се на врвот како така, најмалку корумпирани, а ние сме во друштво со Монголија, Босна и Херцеговина, задна се само Молдавија, колку што успеав да забележам. Така, Казахстан и така натаму. Но, знаете што, без разлика на која позиција се наоѓаме, оно што е позначајно според мене е да ние на вистина вложиме што повеќе напор, труд, посветеност, за да се на вистина справиме со ова зло. Ја пластично некогаш ја опишувам корупцијата како црв кој што нагризува, да речеме, јаболкото и кога одел скапање, одел ке се појави веќе на површината, на вистина е закаснето делувањето, ефикасноста е намалена, но со тоа се всушност и охрабруваат корумпираните да и понатаму делуваат. Чи мора да се действува проактивно во борбата против корупција, не само реактивно, со цел да се спречи. Ке ми дозволите само накусо да ве прекинам, ако ја споредите корупцијата со едно јаболко и црвот кој однатре ја нагризува, ја би рекол Македонија веќе со години наназад е едно скапано, труло јаболко. Изедено од сите страни. Да, да, се согласувам и со тоа. Се прават во последно време одредени напори за да се на одреден начин надмине таа ситуација. Меѓутоа, сепак, еве, ние како антикорупцијско тело пред се повторно ќе кажам за превенција, ги укажуваме сите состојби што сме ги детектираме, предлагаме начини, укажуваме на тоа како може да се подобрат состојбите, меѓутоа во суштина и не се менуваат многу работите. Зошто? Овој состав постои еве од 2019 година. Веднаш се зафативме со предмети за непотизам, клиентелизам, понатаму за тоа е влезено во националната стратегија дека носењето на закони во нетранспарентна постапка и во скратена постапка секогаш носи ризици за корупција, бидејќи не е вклучена или соодветната експертска фела во тој дел. Последно време што слушаме еве и што е актуелно прилично политички, односно партиски пазарења околу тоа нели за зголемување на бројот на пратеници кој ќе остане нели како доминантна група во собранието, освен распределбата на министерски места, што е веројатно, значи имаме тука нели политика во тоа, но пазарењето од тоа колку ќе добие директорски места на јавни предпријатија, на акционерски во државна предпријатија во државна собственост, е навистина несоодветно, бидејќи самите материјални закони укажуваат дека овие позиции се бираат на конкурс. Не може однапред да се кажува кој е јавно предпријатие или колку јавни предпријатија и така натаму ќе добиват политички назначени директори. Со тоа се нарушува целиот концепт на професионализација и стручност во администрацијата. Не може да донесувате вие директор што му е прво вработување тука да ги запоставите лицата што навистина се стручни и компетентни. И конечно, она што по мене е најголемиот проблем во борбата со корупцијата е неказнивоста. Има една изрека, вели, ако има нешто полошто од корупција, тоа е неказнивоста на корупцијата. Кај нас, за жал, се уште се справуваме со таа неказнивост. Процесите на одредени корупцијски случаи се долги, имаме застарени случаи и, конечно, и пресудите што се носат не се баш најсоодветни со сторените кривични дела. А да не збориме дека недостатство е, можеби, најбитниот момент или елемент во
судските постапки, тоа е конфискацијата. Значи, не е и конечно целта да се осуди некој за тоа што проневерил или злоупотребил, не знам, 100.000 евра, туку тоа треба да му се одземи. Тоа ќе биде најголемата казна, но и ум за другите што евентуално би сториле дела на корупција. Спомнавте пратеници, преминување од еден во друг политички табор или гласање за нешто против кое јавно во претходниот период се бореле. Дали во овој случај станува збор за трговија со влијание, што и според кривичниот закон во Македонија е кривично дело? И дали антикорупцијската комисија истражува и такви тргувања со влијание? Да, то што е тоа, значи начинот на работење, односно вакво пазарење, всушност трговија со влијание, конечно, значи како преку разни преговори, затворени врати се преговара за да се доведе во една ситуација, значи на влијание, односно на формирање на групи кои што понатаму, знаете, од самиот старт на тоа преговарање последиците се веќе коруптивни. Така и со изборите, значи оној клиентелизам и фаворизам уште на почетокот на изборите, квот она што е if you scratch my back I will scratch yours, на англиски се вели. Значи настанува како реализација после изборите. Доколку вие однапред се договорите поради било кои причини, па и политички, за преминување во една опција во друга, тоа значи дека за потоа ќе се барат против услуги, трговија на влијание и сето тоа резултира со корупција на крајот од криштата. Ние укажуваме на тие ситуации, тие се детектирани во Националната стратегија за борба против корупција, што конечно ја усвои како акт и самото собрание, меѓутоа гледаме дека во практиката и не се применуваат оние активности што биле, да речеме, на одреден начин усвоени од самото собрание. Ке ми дозволите една куса констатација во период кога во Македонија влада една влада која се декларира самата себе си како прогресивна и како либерална, и во период кога во Македонија имаме нов состав на Државната комисија за спречување на корупцијата, за разлика од претходните кои не беа премногу видливи, колку вас, и проактивни, Македонија на индексот на Transparency International стои најлошо во тридецениската историја. Како го како ја објаснувате ова? Па веќе одговорив на одреден начин и до сега што го кажам, значи се уште иако декларативно пак ќе кажам оваа влада се залага за борба против непотизмот, кронизмот, дискрецијата во одлучувањето, неказнивоста, сепак во практиката граѓаните тоа многу малце го забележуваат, односно и не се ни случува, односно исклучително ретки случаи имаме тоа. Самиот извештај на Европската комисија последниве две години исто така тоа го на одреден начин оценува. И таму се вели дека Државната комисија за спречување корупција навистина е проактивна и успешна во исполнување на своите надлежности, меѓутоа она што недостасува е тие укажувања или предмети што се доставуваат или постапувања да бидат и соодветно проследени од властите. Тоа се однесува не само кон комисијата, него туку и кон другите независни тела во земјава, како што е да речеме Државниот завод за ревизија. Посебно се нагласува да речеме постапувањето и на јавното обвинителство кон иницијативите што ги поднесува Државната комисија за спречување корупција, кои што се со наводи за корупција. Јавното обвинителство ги прима тие иницијативи, но праксата до сега ни покажала дека многу малце или речи се воопшто немаме исход од тие иницијативи што ги доставува Државната комисија. Но истото тоа се однесува кај Државниот завод за ревизија. Исто така, тие извештаи што ги изготвува Државниот завод за ревизија се основа за постапување на јавното обвинителство. Значи, со накратко кажано на вашето прашање, декларативноста е на високо ниво кај нас, меѓутоа само вербално, во праксата многу малце работи се случуваат. Еве конечно и едно истражување беше објавено деновиве, ако не се лажам, изготвено од МЦМС, кое што вели дека дури корупцијата според перцепцијата на граѓаните што во минатото било некаде на четврто, пето место како закана, сега избива на првото место. Значи ние имаме еден реверзибилен процес. Иако имаме декларативност во работењето особено на властите, во праксата и не се случуваат големи промени. Зошто? Нема политичка волја или битката е само декларативна и отсутствува реална потреба да се справиме со тој проблем? Знаете,
Вообичаено антикорупцијските тела и согласно конвенцијата е денеска, нели рековте, ден за борба против корупција со цел да се прикажат резултати во таа борба. Не да се збори што ќе се направи, него што е направено. Така да ние денеска на настано што ќе имаме, ние ќе зборуваме што Државната комисија направила, но ќе споменеме што и другите па не направиле по иницијативите на комисијата. Е сега, зашто е тоа така? Знаете што, генерално и во праксата се покажало, јас сум бил, да речеме, евалуатор и на многу други земји, во рамките на Греко или на Конвенцијата на Обединети нации и така натаму. Секогаш властите и кај нас, вклучително, сакаат да имаат вакви антикорупцијски тела со цел да се прикаже, нели, пред особено меѓународната заедница, дека да, ние имаме тела кои што се борат со корупција. Меѓутоа, за да едно тело може да функционира и да се бори против корупцијата, мора да му се дадат и соодветни ресурси и капацитети. Ова тело што постои кај нас од 2002 година, е веќе 19 години, многу тешко се справи со основните предуслови за работа. Да речеме, ние доминатата година имавме 23 вработени во секретаријатот. Меѓутоа, сведоци сме дека во кабинетот на вице-премиерот за борба против корупција за нецела година им спија 23 исто така вработени. Пазите, ние постапуваме по закон за спречување корупција и студирни интереси со огромен број на надлежности. И сега, ако сакате тоа тело на вистина да се ги исполни својот мандат, мора да му обезбедите и соодветни услови. Воспротивно, на вистина ризикот и кон тоа тело, меѓутоа и кон вцевкупната борба против корупцијата е загрозен. Така да декларативноста постои, повторно ќе кажам, но во практиката многу малце се гледа тоа. Или втор случај ќе ви повсочам, да речеме, ние во постапувањето по предметите, што е само една од надлежностите на Државната комисија за спречување корупција, повеќе, како што кажав, е превенцијата, односно проактивноста. Кога работиме по предмети, ние се обраќаме до други надлежни институции. И што е за вистина, тие ни одговараат во зададените рокови од 15 дена. Меѓутоа, кога ќе го изготвиме конечниот навод, и ако утврдиме дека постојат одредени злоупотреби, кои што зависно од висината или од обемот на злоупотребата, или одиме со иницијатива за одговорност за разрешување, или со кривична иницијатива, е тогаш настапува она, условно кажано, несоработка со институциите. Односно, многу ретко институциите продолжуваат по препораките за разрешување или за кривично гонење на Државната комисија за спречување корупција. Така. Еве, рековте, во услови на ограничени ресурси, во текот на 2020-та, според вашата статистика, Државната комисија за спречување корупција одлучувала по 457 предмети, од нив идентификувани се 25 случаи по кои постапката продолжила и 19 случаи по кои е одлучено со прекршочна казна. Од сите одлуки, комисијата најмногу работела на предмети поврзани со вработување, а истовремено е работено и на случаи поврзани со јавните финансии. Јас само ќе споменам тука некои од поатрактивните кои ги отворивте како предмети во изминатиот период. Тоа беше предмет за набавка на софтвер од страна на поранешниот генерален секретар Драги Рашковски за намалување на царината при увоз на литиумски батерии против Кочо Анјушев. Исто така за поранешниот градоначалник Петре Шилегов за набавка на противпожарна скала. Нешто што е многу актуелно деновиве, поради стартот на изградбата на кулите во центар кај Холидин, го повикавте обвинителството да се вклучи и да испита дали поранешниот градоначалник на Обштина Центар Андреј Жерновски ја злоупотребил позицијата при измена на деталниот урбанистички план. Што... Каде се одвиваат? Како течат овие истраги, овие предмети? Значи, ние, како што рековте, ја завршивме нашата работа. Навистина, долго време работиме на ваквите случаи и прибираме сите документи соодветно, добиваме соодветен импут и од надлежните институции во таа фаза до прибирање на документи и оној момент кога ние ќе утврдиме дека навистина постојат основи за сомневање дека е злоупотребен службената положба или овластување, тогаш одиме со иницијатива, согласно законот, за кривично гонење и ја поднесуваме до јавното обвинителство. Го споменате Холидин. Значи, таа иницијатива е изготвена и веќе поднесена, ако не се лажам, некаде во јули месец или јуни годинава. Се уште нема никаков одговор од јавното обвинителство, а сведоци сме веќе дека работите започнуваат.
Било која е одлука да донесе јавното обвинителство, ќе биде може би веќе и закаснета. Значи, треба навремено да реагираат и другите надлежни институции пред нешто да се случи. Од кога нешто ќе се случи, како што кажав со овој пластичниот пример, веќе е многу потешко да се реагира и да се поправат работите. Спомнавте литиумските батерии. Тогаш немавме иницијатива за кривична одговорност, меѓутоа имавме иницијатива за утврдување, бидејќи утврдивме судирни интереси кај вице-премиерот тогаш. Бидејќи при одлучувањето на тие измени во царинската декларација, односно царинските правилници, да се намалување на царината, односно исклучување на царината, тој учествувал во сите дискусии, расправија согласно законот за спречување корупција и судирни интереси, службеното лице во оној момент кога ќе утврди дека се наоѓа и во потенцијален судирни интереси, тој треба да се изземе од натомошното постапување и да воопшто да не учествува нити во расправата. Тоа не се случило. Меѓутоа, ете, и во тој случај владата не ја прифати таа наша иницијатива, ценејќи дека немало судирни интереси. Затоа велам, нашите иницијативи што ги изгледуваме многу ретко наоѓаат соодветен одзив во соодветните. Да се навратиме уште еднаш на ова што е најактуелно, изградбата на кулите кај Холидеј. Таму споменувате двајца поранешни градоначалници 20. На центар и Жерновски и претходниот Владо Тодорович. Так. Каде се лоцира одговорност? Според она што вие успеавте како антикорупцијска комисија да го истражите? Па покрај нив и поголем број други лица се наведени во иницијативата што ја поднесовме до јавното обвинителство, од планерите до стручните служби во општината. А градоначалниците пред се имаат она надлежност, односно одговорност, како први луѓе кои што навистина треба да се грижат за спроведувањето, особено на деталните урбанистички планови, да се во согласност со генералниот урбанистички план. Фактички, со своето непостапување тие го прекршиле законот. Значи, не се грижеле дека деталниот урбанистички план, што бил продолжен во тоа време, не е во согласност со актуелно со постојниот генерален урбанистички план. И тука е нивната одговорност, се разбира. Вие барате обвинителството да се вклучи и немате одговор таму? Немаме се уште, за тој предмет не. Значи, иницијативата е доставена со сите со целокупната пропратна документација, се со цел да му се олесни работата на обвинителството, меѓутоа, сепак, постапката пред обвинителството се одвива согласно нивните процедури и правила, но, како што кажав, се уште немаме одговор. Пред одам на следната тема, спомнав јас неколку случаи кои ги сметам за едни од поатрактивните. Може би вие сакате да споменете уште некој предмет кој го отворила Антикорупцијската комисија со кој особено се гордеете и имате некаков напредок во таа истражна постапка? Па генерално, кога се однесува за иницијативите, соодветниот одговор од обвинителството не може да кажеме дека е задоволителен. Значи, постои една статистика во институцијава. Од 2002, кога е формирана оваа институција, значи, еве 19 години, до сега, се поднесени над 180 иницијативи за кривично гонење до јавното обвинителство, од кои се само 3 прифатени и, конечно, спроведени со правосилна судска пресуда. Значи, огромен број на иницијативи едноставно не биле земени во разгледување или биле земени во одредени постапки, предистражна постапка, но потоа биле затварани, како што вообичаено јавното обвинителство вели, бидејќи нема основи за екс официо постапување од нивна страна. Што се однесува до другите иницијативи за одговорност, тука нешто е подобра ситуацијата. Во минатата година имавме 2 иницијативи за разрешување и двете биа прифатени и соодветните службени лица беа разрешени. Меѓутоа, не е само тоа. Ја, како што кажав, ова е само еден сегмент од работењето на Државната комисија. Каде се сите други анализи што се прават? Оној превентивниот аспект, односно проактивниот аспект, што се изготвуваат и што се доставуваат до владата или другите надлежни институции, за да се стеснат ризиците од корупција. Ете, многу е подобро навреме да се реагира, да се ограничи простор за коруптивно делување, наместо да се спречи од толку да се лечи. Иако пак велам, најголем ефект има казнивоста, значи кон јавноста, но кон сторителите. Меѓутоа, превентивниот аспект е исто така исклучително значаен.
Огромен број на иницијативи се поднеле, дел од нив се прифаќаат, се разговара, меѓутоа некако многу споро оди тоа, многу тешко е, неке 3 години сме ние, дали неколку од тие иницијативи за измена или за подобрување на законите се прифатени. Или како што велат некои правници, законите во Македонија се скроени така што и најголемиот криминал да биде законски. Па да, може така да се каже, но тоа е и нашата улога, значи да детектираме тие слабости, бидејќи согласно законот ние спроведуваме и антикорупцијска проверка на легислативата. Веќе 17 такви акти ние имаме изготвено и доставено до надлежните институции, меѓутоа очигледно дека се уште нема. Повторно одговорот е слаб или никаков? Да. Ке ми дозволите... Но упорноста е нашето главно оружје и се разбира дека ќе продолжиме тука многу од голема важност и поддршката од медиумите, од граѓанскиот сектор, особено имаме добра соработка. Дека така, таа борба мора широк сите... фронт да се направи. Ке ми дозволите еден кус цитат од американската амбасадорка Кейт Мери Бернс, вели зошто корупцијата е толку скапа, ова е по некој предходен повод, повод меѓународниот ден 9 декември од минатата или предминатата година. Како прво, таа подгрева нестабилност со тоа што го подкопува доброто владење и што дава простор на криминалните елементи да владеат, ја уништува вербата во институциите, нема ништо подеморализирачко и пообесхрабрувачко за кој било граѓанин од уверувањето дека системот е нечесен и дека луѓето кои се на позиција на моќ не подлежат на истите правила. Системот не функционира. Оно што имаме можност да го видиме во секојдневниот живот. Ни се случуваат три големи катастрофи за во период од 2 години, едната двете односно последни во период од 2 месеци. Зборувам за автобуската несреќа Дурмотурс, потоа за пожарот во модуларната болница каде што како главен виновник беше посочен продолжниот кабел и сега оваа голема трагедија што се случи во Бугарија. Очигледно е дека системот е разјаден и во сите случаи може да се сомнева, да се гледаат некакви сомнежи за корупција. За жал, значи, кај нас очигледно треба да се случи некоја голема катастрофа за да тогаш се покрене свеста во институциите, пак ќе кажам, па да се почне да се истражува, да се испитува и суштно да се утврди колку бил порозен тој сам систем. Ние баш завчера одржавме дебата пред, во вторникот, токму на темата, иако беше таа предходно планирана, не беше главниот мотив ова што се случи во Бугарија, за жал, са таа огромна трагедија. Токму начинот на издавање на лиценци, нивната контрола, дали воопшто се контролира, дали се исполнуваат и словите за тие што ги добиваат лиценците и во транспортот и така натаму. И конечно, кај нас еве имаме ситуација кога ќе се случи некоја таква трагедија, тогаш да се отвараат сите процеси, да се види колку, како што вие кажавте, тој систем порозен, без никаква контрола. Почнувајќи во овој случај од царинарниците или службените лица на границите, како ги пропуштале тие возила, дали тие возила на вистина имале лиценци, дали биле соодветно безбедносно проверувани, сите аспекти. За жал, некако не учиме од собствените лекции. Ја затоа викам, треба да се делува проактивно, пред работите да се случат, кои ќе се случат на вистина и да се утврдат потоа слабостите, тоа е учење на собствени грешки. Зашто да се учи на собствени грешки? Меѓутоа, и дури тогаш отсутствува елементот на казнивост, односно на одговорност. Е, така. Значи, каде е сега одговорноста? Значи, еве, се направија, се утврдија одредени состојби, ајде да почекаме сега, бидејќи веќе надлежните институции постапуваат, да видиме дали ќе утврдат одговорност, ама соодветна одговорност, не да настара некој повторно периферно што не дал или не знам, не архивирал соодветно некој документ или нешто. Значи каде е клучната одговорност? Кај кого треба да се лоцира и тоа лице на вистина да одговара со тоа ќе се предпоставам веќе конечно почне да се систем да јакне доверба за останатите. И јакне довербата дека институциите на вистина знаат да се работат. Според извештајот на Обединетите нации, на светско ниво корупцијата годишно чини неверојатни 3,6 трилиони долари. 1 трилион долари се даваат годишно како подкуп директно, а останатите 2,6 се украдени. Господин Георгиев, имате ли пресметка колку црни пари се вртат годишно во Македонија во овие лавиринти на корупцијата? Да, не сме правили да бидам искрен таква пресметка, но сигурно многу. Сигурно многу затоа што... Ако ги имаме во предвид сите овие договори што се склучуваат,
што понатаму веројатно се од коруптивен карактер, еве да речеме, се утврдија некои суми или штети по буџетот и како што беше спомнато од генералниот секретар претходен на владата, за него веќе се води процес, мислам околу 300.000 евра некаде штета за другите јавни набавки. Да не зборам за се уште оние процеси што се актуелни за Скопје 2014, сите тие огромни објекти што како такви се тука, меѓутоа дали коштале навистина, дали навистина толку чинели или колку тие пари што се платени биле земени назад како одредена провизија или удели, тоа не знам, тешко да се утврди, но сигурно се работи за големи средства. Има подкупна ситно, зашто се поврзуваат обичните шалтерски работници во секоја институција до онаа софистицирана корупција на костумите и на белите на раквици, односно корупција што досега до највисоките бизниси политички ешалони. Секоја корупција е штетна. И таа пети корупшн, што се вели ситна корупција, иако на прв поглед е ситна, не знам, десетина евра, 15 поклони имали за се заврши некоја работа, се убрза, до 50 евра. Меѓутоа, доколку е таа навистина широко распространета, штетите може да бидат подеднакви како што е и крупната корупција. Да, далеко од тоа, меѓутоа, многу по-страшна и по-разорна за обштеството е таа крупната корупција, во која што се вмешани политичките гарнитури, власта и бизнисите. Тоа е она заробена држава. State capture, кога бизнисите фактички управуваат со власта. Бидејќи имаме тука онаа двостраност, односно спрега. Вие ќе даваме пари, вие ќе носите решенија, одлуки или ќе замолчувате за одредени наши постапувања и на тој начин се ствара онаа недопирливост на вистина до тие структури. Сепак, да речем, и повторно, двата вида корупција се штетни, но сепак поразорни се тие што се на високо ниво. И токму тоа го бара и Европската унија во сите, и Европската комисија во сите извешти. Конечно да се работи на случај на висока корупција, не да се бавиме толку со ситните подмитувања и така натаму. Беше искажано дури и од премиерот пред неколку недели или месеци дека наводно корупција нема во високите ворвоите на власта, корупцијата била во третиот и четвртиот ешалон. Јас лично не се согласувам со тоа. И има решение за таа така наречена заробена држава и за кога еве сами го цитирате премиерот кој вели нема корупција во највисоките ешалони, се е доле кај на шалтерите. Значи има кога конечно институциите ќе почнат да се работат затоа што се основани. Конечно и тие примаат плата и тие се финансираат од буџетот кој што повторно се полни со придонесите и даносите што ги плаќаат граѓаните. Кога власта генерално ќе престане да се меша во работата на институциите и да се обидува да влијае врз нив, кога институциите ќе ги имаат соодветните капацитети да постапуваат и конечно кога ќе почне таа двострана соработка, тогаш ќе може да говориме дека ќе почнеме да постигнуваме успех во борбата против крупната корупција. Јас верувам дека ќе дојде и тој момент. Сега сме на некоја почетна фаза пак. Еве, не притискаат и меѓународните организации, значи сакаат да видат напредок кај нас по таа борба, но дали треба секогаш да дозволиме некој од надвор да не притиска, па да ние почнеме да работиме или тоа треба самите да го правиме? Аз мислам дека е многу поважно самите ние да бидеме свесни институциите од сите структури да работат тоа што им е работа, наместо да чекаме некој одгоре да ни кажува правете вака или правете така. Дали се уште една од најсивите зони што генерира корупција е финансирањето на политичките партии? Или се стави таму некако фред? Па да, последниве години и ние како Државна комисија за спречување корупција, согласно законот, изготвуваме годишни извештаи околу финансирањето на политичките кампањи. Фала Богу, имаме избори веќе секоја година, не е за смејање, меѓутоа ситуацијата не е таква. Така до сега имаме изготвено три извештаи, каде што ги детектираме состојбите, препорачуваме, се разбери, другите надлежни институции, како да се стеснат ризиците при финансирањето на политичките кампањи. Затоа што има исто една
аксиома која што вели дека корупцијата всушност настанува со самите избори. Тука се стварат тие затворени кругови помеѓу донации, помеѓу политички партии, помеѓу клиентелизам со гласачите, фаворизам, каде што понатаму рефлектира и со корупција. Се стесуваат, повторно, тие ризични места, меѓутоа се уште треба да се работи на тоа. Што се однесува до јавните набавки, каква е таму транспарентност, односно колка е степенот на корупција таму? Па, еве, постојано се прават некои согласувања и на законот за јавни набавки со тие стандарди, односно насоки од Европската комисија, или од меѓународни организации, односно организации, се со цел да се стеснат ризиците во корупцијата. Знаете што, очигледно дека секогаш тие што имаат намера да ги искористат јавните набавки за одредени предности и бенефити, изнаоѓаат начини како да го прават. Дали тоа да биде најниска цена, дали да биде квалитет, критериуми, би подготовувањето на претендерската документација, а особено корупцијата се смета дека постои во реализацијата на тендерските процедури, во склучувањето на анексите. Така да верувам дека се работи на тоа поле, особено е тука активно нели центарот за граѓански комуникации со своите предлози, ние имаме исто одлична соработка со нив, но тоа е еден процес што постојано треба да се надградува. А ризикот како ризик дека јавните набавки се можеби исклучително ризична точка за корупција, постојано и понатаму останува. Така. Извештај на глобална иницијатива против транснационален организиран криминал, објавен во август минатата година, 2020-та, се истражува нелегалните финансиски текови во Косово, Албанија и Македонија, во трите земји. Во еден дел се вели, органите надлежни за антикорупција се фрагментирани и често е нејасно кој за што е надлежен. Исто така, нивните мандати се ограничени на превенција, подигнување на свест и градење на капацитети, наместо да им се овозможи да вршат независен надзор и истраги. Дали ова се однесува и на Македонија? Колку е фрагментирана улогата и надлежностите на антикорупцијската комисија и колку се вашите, колку е вашиот мандат одврзан? Имате ли одврзани раце да делувате или се завршува до тоа што ќе го проследите до основното обвинителство и не добивате одговор оттаму и толку? Значи, целиот систем на борба против корупција се заснова на три столбови. Имаме превенција, имаме истраги, исклучително и кривичен прогон, и третиот столб е јакнење на свест. Така е поставена и може би една од најпознатите антикорупцијски комисии во светот, тоа е Независната комисија за борба против корупција во Хонг Конг. Значи, повторно ќе кажам, превенција, репресија, или имаме проактивен пристап, реактивен пристап, и јакнење на свеста. Кај нас системот генерално е добро поставен. Значи, имаме тела што се бават со истраги и, или така наречени, органи за спроведување на законот, почнувајќи од полиција, финансиска полиција, управа за финансиско разузнавање, тоа е бившата, нели, перење пари, јавното обвинителство и така натаму, и така натаму. Во делот на превенцијата постои ова тело, како што е Државната комисија за спречување корупција, но, пак ја кажам, добро е предвидено во законот, бидејќи има и проширени надлежности кон реактивен пристап, односно кон детектирање на и постапување по предмети кои што понатаму ги проследува до надредната алка, тоа е до јавното обвинителство. И конечно јакнење на свеста и вклученоста на граѓанскиот сектор. Значи во да речеме теоријата, барем системот е добро поставен. Она што е лошо е праксата. Она што и досега го кажав, значи кога и ние ќе детектираме одредени ситуации, наредните кругови во самиот ланец треба да ги проследуваат соодветно. Значи кај нас повторно недостасува практиката. Тоа е конечно и кажано и во последниве европски извештаи на Европската комисија дека лаконите кај нас и поставеноста е солидна, недостасува реализација и практика. Еве и пред да ви го поставам последното прашање, ќе ми дозволите и заклучокот, резимето на овој извештај на глобалната иницијатива е наку содржи се она што вие го говорите во изминатиот половина час, со оглед на распространетото чувство на неказнивост во државата, ова се однесува на Македонија,
обичните граѓани немаат голема мотивација да се придржуваат кон владењето на правото. Неодамнешните проценки на меѓународните тела укажуваат на тоа дека владите во регионот во овие земји, значи сега, активно преземаат чекори за да го намалат надзорот од независни институции, да ги еродираат спрегите и кочниците и да ги намалат напорите за транспарентност и отчетност. Колку вие сакате да се спротиставите на тие трендови, толку притисокот од властите е поголем, односно да се намали улогата и на да постоите само така поради алиби. Точно е тоа и веќе го кажавме тоа, да. Значи овие тела не треба само да бидат со цел да властите кажат да, еве имаме тело. Ако постојат овие тела, еве и во регионот што видите, наистина треба да им се овозможи да работат. Не само да работат туку, и оно што ќе остработат, соодветно да биде преземено и проследено од власта. А точно е тоа, да се прават секакви обиди, не секогаш директни, на други начини, да, на овие тела, на одреден начин им се врзат рацете, да бидат што по-тивки, условно кажено, да не премногу се мешаат во политиките на властите, со цел да тие и понатаму во таа спрега, или што велиме за заробена држава со бизнисите, можат соодветно да си ги реализираат своите планови. Борбата е тешка, навистина, со корупцијата. Постоја низа пречки на тој пат, но повторно кажувам, доколку навистина постои воља, али не декларативна, туку во праксата примената, тогаш може да се очекува. Или, накусо кажано, додека еден поранешен или актуелен градоначалник кој дозволил деталниот урбанистички план да не е во согласност со генералниот урбанистички план, да заврши во затвор и да му биде конфискуван дел од имотот, и тогаш веројатно ќе биде научена една лекција и ќе направиме значителен исчекор напред во борбата со корупцијата. Така, дали ќе биде тоа градоначалник, дали ќе биде министер, дали ќе биде друго високо лице во хиерархијата на властите, тоа ќе значи дека конечно државата се охрабрила и почнала да казнува. Тоа ќе биде памет и за сите други што евентуално би се решиле да бидат корумпирани. Кога ќе биде објавен следниот глобален индекс на Transparency International и очекувате ли подобра позиција од 111-тото место? Па би требало да биде наскоро изготвен. Некоја драстична промена искрено не очекувам, затоа што и ништо и не се случи нешто посебно во изминатава година од аспект дека имало еве. Зашто пазите, овој индекс се базира не е на перцепција на граѓаните, туку врз основа на истражувања што се прават 5 или 6 и разговори, односно анализи од страна на експерти од економија, од антикорупција, од право и така натаму. Нешто последно изминатава година и не се случи, така да не знам колку може да еве напредуваме на таа листа, освен ако некои други земји немаат уште полоши резултати. Може би и ние ќе паднеме уште подолу од 111. Не се, наистина е тешко предвидливо, но ајде да видиме што ќе се случи. Господине Георгиев, ви благодарам за ова гостување во утринската програма на Телма. Ви го честитам меѓународниот ден за борба против корупцијата и ви посакувам успех во натамошната работа. Јас ви благодарам за честитки за борба против корупција. Ја свади вашата намера. Јас нема да говорам, но дека ќе го одбележиме и ќе кажеме што ние сме направиле во изминатава година, а што другите не направиле, тоа ќе го сториме денес. Ние како медиум ви остануваме отворен сојузник во тој широк фронт против корупцијата. Ви благодарам за тоа што навистина треба да имаме подкрепа во таа борба од сите. Така. Благодарам. Е.